Чест и задоволство ми е денеска како градоначалник на општина Кавадарци да отворам оваа Академија за примарно здравство и превентивна медицина. Живееме во време во кое медицината има огромен напредок. Живееме во време во кое е лесно да се превенира, поради достапноста која што ја имаме како лекарски и медицински тимови. Финансиска конструкција во делот на лечењето е многу позначителна него превенцијата во самото здравство, така да итекако е битно да се превенира. Затоа да ги искористиме бенефитите кои што ни се расположливи, навремено да си ги завршиме своите прегледи и да имаме превенција. Убеден сум дека како држава располагаме со висококвалитетни медицински кадри кои имаат потреба само од подобрување на условите во делот на медицинските услови и финансиските услови за самите кадри и да постигнеме поголеми, подобри резултати. Иако и покрај тоа што медицинската фела дава сѐ од себе во интерес на моите пациенти, најважно е од сѐ да делуваме превентивно. Само одговорноста, подигање на свеста, токму може да ја направиме со вакви академии и со укажување на превенцијата во здравството. Така да, за убаво оваа академија, верувам дека ќе слушнеме добри излагања и ми е чест што е во општина Кавадарци.